на цел. Никогаш не е доцна талентираните да ги реализираат своите амбиции, а доказ за тоа е и нашиот прв гостен за денеска во Пуртик, Александар Билов, кој е еден од оние кои со право можат да кажат или можат да ја смедаат 2009-та за навистина успешна година. Зошто? Затоа што дефинитивно во 2009-та година излезе од анонимност и дефинитивно активно се вклучи на македонската забавна музичка сцена. По право сум? Добро утро, поздрав сите гледачи на Алфа телевизија. Точно 2009-та мене беше многу успешна. Мислам не многу, не излегов од анонимността нормално со шоуот Операција Триумф. Го работев тоа што се живот го посакував. Така да со многу настапи, со многу концерти, ова 2009-та еве заврши токму со ова што гледачите може да гледат пред некоја минута Божитната песна, која што заедно со моите колеги токму ја направивме како подарок за сите гледачи, за сите оние кои што сега веќе и денеска слават Божик и нормално и за нашиот Божик во јануари. Така да, ова беше баш склопено и баш беше интересно се на брзина, така да драго ми што сум дел од таа екипа. Искрено, додека го гледавме спотот, забележав дека Александар Митевски ви е натрапникот, сите останати се од неготино, така, меѓутоа и главниот виновник за песната да звучи и спотот да изгледа нормално така како што изгледа. Изгледа наистина преубаво, и јас верувам дека изненадување за сите оние што днеска го прославуваат Божик. Така, напорно ли беше за 5 дена, мислам, да изгледа он како што изгледа овој продукт? Мислам дека сигурно им барал овој производ многу енергија, време, концентрација. Па добро, кога сите сме сложни, кога тоа го работиме со љубов, периодот не е битен дали се 5 дена, дали недела време, значи ние го изработивме тоа така да добиеме таков производ. Значи забавата во текот на снимањето ни беше многу интересна. Значи прецизно забавувавте. Па знаеш како се собравме сите од неготино. Митевски да не е од неготино, не има некоја жичка ја што му така. Ето има, не го знам. Еде така, значи и он има нешто неготинско, така да конечно се собравме сите и направивме таа божитна песна. Нормално тој е и автор, текст на Огнен Релковски. Супер, мислам песната излезе и снимањето на спотот и се така спонтано и интересно, така да за овие Божикни новогодишни празници токму нели поклон. Да. Од нас нами за гледачите. Кога сме кај 2009 година, покрај активното вклучување на македонската забавна музичка сцена, пошто друго би ја паметал оваа година, ајде да позборуваме повеќе на приватен план, отколку на професионален, затоа што ние ја следиме твојата кариера од самиот почеток секако. Па добро. 2009 за мене беше можеби поуспешен на професионален план за разлика од приватниот дел од мојот живот, значи не знам, има се случува многу интересни работи, но јас пред се фокусирав на тие концерти, на тие настапи, значи работи на мојата кариера, значи после излегувањето од шоуто имаше и настапи нормално во сите екси републики. Ова што е сега последно што е така од пред една недела е завршен концерт на студентите операција Триумф, трет концерт во Сава Центар во Белград. Едно за мене големо искуство и 2009-та со тој концерт ми обележува фактички целата година. Така да многу настапи по Хрватска, по Црна Гора, турнеи, нормално и во Македонија. Али да се надеваме дека 2010-та ќе биде многу поуспешна и дека со излегувањето на мојот деби албум, некаде на пролет, па со концерти, здравје Боже, па ќе видиме што ќе биде. Случувањето на професионален план, колку ти ги сменија случувањето на приватен план? Па, нормално дека работите се менјаваат, значи... Како реагираш ти на сето тоа? Па јас сето тоа го прифаќам. Јасно ми е дека морам за кариерата да жртвувам нешто од приватноста. Така. Тоа веќе се навикнав дека морам да го прифатам колку ја не сакам. Но сепак кариерата си е кариера. Не знам, имам многу време за луѓето кои што едноставно до пред да излезам од анонимноста ми беа секојдневни пријатели и другари. Сега таквите моменти се се поредки. Но сепак не ги заборавам и наоѓам време за да поминам да ги наполнам моите батерии токму со личностите што ми се драги од пред една година, така да кажам, со оглед на тоа дека сега
имам нов круг на пријатели, старите ми се тука, но со нив ги полна материите во неготино која ќе си одам, така да само што нема време. Тука е малце сега проблема што со ангажманите и со насапите немам време да ги посетам, но внимание колку што треба. Но нема да ми се налото да ќе ги поздравам. Во прилика ќе ни откриеш каде ќе настапуваш за дочекот на нова година? Па работно или приватно? Работно, значи ќе чекам до 4 јануари малку да се одморам, така да работно ќе биде, за 31-ви сум во Готино на Плоштад, па после продолжувам во Радовиш. На 1-ви сум во Охрид, на 2-ри во Ресен, така да работно. Така, и ако чекаше релативно, може би кратко време за да почнеш посериозно да се занимаваш со музика, дали тоа треба да значи дека сега ќе се фокусираш на музичката кариера, таа ќе ти биде приоритетна и тоа е она што останува за понатам? Тоа е она што останува за понатам, значи живеам со музиката, живеам за музиката, така да... Од кого имаш најголема поддршка, Александар, во она што го правиш? Па нормално од моите родители, од најблискиот круг на пријатели, од луѓето што знам дека вистински ме сакаат. Така да тие ми се поддршката која што секојдневно ја добивам во се она што работам. Така да ти се заблагодарувам за тоа што секогаш стават зад мене. Така, не мора се, ама барем да ни откриеш дел од твоите планови за 2009 година. За 2010. 2010, да. Фала што ме коригираш. 2010, значи, не знам, следуване ли тој Скопски фестивал, па ќе видиме дали ќе се настапи или нема, значи реков дека напролет се планира мојот деби албум. Така. Компилации некои во соработка со City Records и со моите колеги студенти од операција Триумф, настапи на Бород Македонија, настапи во Македонија. Значи можеби македонската публика 2009 немаше многу можност да ме види, некаде почнува со настапите крајот на летото. Чека едно 6 месеци за да ме видат, но веќе скоро помина всекаде, така да ќе има нови песни, нови музички едноставно сварувања од моја страна. Така да, тоа беше може би она што ќе биде успешна, али па ќе видат фановите и мојата публика дека спремам нешто добро за нив. Така, тоа може би она што не достасуваше. Обично се почнуваат, нели, од тука, со нивното представување и промовирање пред домашната публика за нешто подоцна и надвор од границите. Па добро, јас зашла во Сурба. Е, обратно, значи јас цело време работам во останатите екси републики, значи до почетокот на есента, но се врати во Македонија и сега решив токму за мојата она домашната публика да работам, па после пак ќе заминам надвор. Може ли за крај да слушаме твојата новогодишна честитка до гледачите на Портик за 2010 година? Па јас загак им посакам да бидат среќни, насмеани, да имаат здравје, да слушаат квалитетна музика, да гледаат Портик и така да и во 2010-та да биде повеликетна и да слушаат ипак добра музика. Врти се чипак на музиката. Така, да бидат пред се здрави, јас би рекла. Да, здравијето е најбитно, па се понатаму. Со што ќе слушнеме сега во денешното издание на Портик? Тоа ќе биде мој нов сингл, нема подобро нешто автор Јори Иванов, аранжман Дамјан Лазаров, така да. Потот за оваа песна се уште е во подготовка, јас се надавам дека кој ќе биде веќе готов, Портик е тука, ќе го промовираме секако. Нормално.